Скоро тројно зголемување на грлата овци на југоистокот бележи Државниот завод за статистика во претходните 2 години. Во 2020 година биле изброени 45.762 грла овци, а во 2021 година бројот изнесува 116.594. Во нагорен тренд оди и бројот на свињи, а намалување има кај грлата говеда и кози. Во однос на производството на млеко на југоистокот, ако во 2020 година имало произведено 2.560.000 литри овчо млеко, во 2021 година има зголемување, изнесува 6.224.000, што значи повеќе од двојно. Производството на кравјо млеко пак бележи благ пат. Од Министерството за земјоделство велат дека воведуваат 2 нови мерки за да се стимулира домашното производство млеко предадено во домашни капацитети. Интервентната програма, односно интервентниот фонд, кој што го основавме оваа година, пред почетокот на кризата и на војната, ја дополнивме, односно оваа програма предвидува денески нова мерка, која што е околу 140 милиони денари за финансиска поддршка на млекопроизводителите по литар произведено и предадено кравјо, овчо и козјо млеко во домашните капацитети за период 1 октомври 2021 до 30 септември 2022 година. Надвор од основните мерки за субвенции, надвор од дополнителната поддршка, која што ја добиваат секоја година, ова е плюс поддршка преку интервентниот фонд, која што многу брзо ќе биде исто така реализирана. Целта на истата поддршка е намалување на трошоците и на загубите кај млекопроизводителите, кои како резултат на светската криза се јавија во последните поскапувања на репроматеријалите и на сточната храна. Средствата за оваа мерка се веќе обезбедени со ребалансот на буџет, односно се навремено побарани, испланирани и предложени и донесени во ребалансот на буџетот. Преку програмата за рурален развој со мерката за набавка на високо педигриран добиток се обезбедува поддршка кон сточарите за зголемување на сточниот фонд. За оваа мерка, како што рече Николовски, само годинава склучени се 103 договори во вредност од 253 милиони денари, преку кои се зголемува сточниот фонд за нови 3.842 грла високо педигриран добиток.